Средното училиште Здравко Цветковски доби нов мини атлетски терен со патека за спринтерско трчање на 100 метри, патека за скок во далечина и терен за фрлање на ѓуле. Исти вакви терени оваа година беа пуштени во Средното училиште Арсени Јовков, а уште два терени се во фаза на изградба во училиштата Зефлјуш Марку и Михајло Пупин. Градот Скопје заедно со јавното претпријатие Улици и патишта планира вакви атлетски терени да изгради и во преостанатите училишта. Атлетските терени се состојат од атлетска патека за трчање на 100 метри и исто така од патека за скок во далечина и исто така платформа за фрлање на ѓуле. Овие атлетски терени ќе допринесат за развојот на спортот кај младите, во конкретниот случај кај средношколците во градот Скопје. Јас се надевам дека овие атлетски терени ќе допринесат како за масовност на спортот, исто така ќе допринесат за една поголема професионалност и одреден број на ученици да професионално се бават со спорт и понатака да Република Македонија и градот Скопје имаат професионални спортисти кои ќе не претставуваат на државните и на меѓународните натпревари. Директорката на Здравко Цветковски, Драгица Костадиновска, потенцираше дека денеска ова училиште слави 66 години постоење. Уште еднаш доказ дека навистина сите заеднички вложуваме во правилниот развој на нашите деца, вложуваме во спортот, во здрави личности. Овој денешен ден ни е збогатен со многобројни активности, впрочем, го отворивме и фудбалското игралиште. Имавме голема чест да присуствуваат фудбалерите на фудбалскиот клуб Вардар и репрезентативци, кои впрочем и го отворија теренот со вештачка трева. Уште еднаш докажуваме дека навистина вложуваме во нашите деца. Вредноста на овој мини атлетски комплекс е 1 милион и 100 илјади денари, а работите ги изведуваше јавното претпријатие Улици и патишта.